Кафето и локумот веќе се луксуз за македонските граѓани и вредат нешто помалку од билбордите на ВМРО-ДПМНЕ, порача опозиционата СДСМ. Во услови кога секој трет граѓанин на Македонија живее во сиромаштија, добро би им дошло на граѓаните да се заблажат од портокаловиот сок кој им го приредуваат владеачката ВМРО-ДПМНЕ, посочи Андреј Петров од опозицијската СДСМ. Груевски и неговите луѓе имаат изгубено осет со реалноста. Толку долго не биле во продавница, што не знаат колку чини 100 грама кафе. Кафето и локумот чинат помалку од три џамбо билборди на ВМРО-ДПМНЕ поставени во Скопје. А тие се толку забегани, што само во Скопје закупија дури 300 билборд локации. Сметаме дека во услови кога секој трет граѓанин е сиромашен и едвај врзува крај со крај во месецот, невиден безобразлук е да се трошат милиони евра народни пари за предизборна кампања. Од СДСМ велат дека за оваа кампања нема да трошат пари на билборди и плакати како што тоа го прават нивните колеги од ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи, како што потенцираше Петров, парите кои партијата на Груевски ги користи за кампања се народни пари.